Кога се зборува за Мерцедес Майбах С класа, тогаш тоа се прави со посебен респект. Англиските мајстори за луксузни лимузини се под вистински удар, бидејќи пристигна најсофистицираниот Мерцедес, направен да даде максимум во секој аспект. Секако, сега е особено продолжен и препорачливо е да ве вози шофер поради подолгото меѓуоскено растојание од 18 сантиметри во споредба со долгата варијанта на Мерцедес-Бенц С класа. Тоа укажува дека фокусот е на задниот дел и на патниците кои ќе седат таму. А за нив има подесувања на индивидуалните седишта со интегрирана функција за масажа и греење на вратот и рамињата, што се нови ставки во понудата кои ја зголемуваат удобноста. За безбедноста се грижат 18 воздушни перничиња, а на високо обучениот шофер му помага најрафинираната електроника и системи за безбедност. Кроен за специфични купувачи кои многу добро знаат што сакаат, Мерцедес Майбах С класа може да се порача со каросерија во две бои разделени со рачно повлечена линија. Дури може да биде опремена со електрични комфорни задни врати. Со ова широките задни врати можат лесно да се отвораат и затвораат со мала сила. Интеграцијата во системот за инфозабава и контрола MBUX и помош на слепи места обезбедува високо ниво на практична работа и дополнителна безбедност. Со задните врати може да се управува и од возачкото седиште, важна функција кога се вози со возач. Со активна компензација на бучавата на патот, внатрешноста на веќе многу тивката Мерцедес Майбах С класа станува уште потивка. На сличен начин како слушалките со потиснување на бучавоста, системот ги намалува несаканите звуци со ниска фреквенција, користејќи контрафазни звучни бранови. За репродукција на звукот се користат бас звучници на 4D опкружувачки звучен систем. Можеме да пишуваме на долго и на широка за сите остварувања кои ги има во врвната лимузина. Ќе додадеме дека за движењето се задолжени посилните мотори засилени со хибриден систем кој ќе учествува со 15 коњи во вкупната сила. Дека вреди да се инвестира во неа, зборуваат фактите. Мерцедес Майбах С класа, откако е представена во 2015 година, ја купиле 60.000 купувачи, додека лани месечното производство достигна 700 возила месечно, од кои 600 за Кина.